Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за една тема поврзана со денешниот датум, 10 ноември, тоа е Светски ден на науката за мир и развој. Во секоја држава, па и кај нас, на вакви датум се ректорите на универзитетите ги поздравуваат, ги наградуваат професорите кои најмногу допринеле во областите на природните, општествените науки и техничките науки. Станува збор за исклучително важен момент кога се во прашање науките. Во секоја држава се инвестира во науката, посебно западните цивилизирани држави најмногу инвестираат во науката. Англискиот филозоф Френсис Бекон рекол: „Знаењето е сила, знаењето е моќ.“ Важно е секоја наука да продолжи да се развива со несмален интензитет, да нема форсирање или негирање на науки, на пример, некоја наука повеќе да се развива, некоја помалку, напротив, треба сите подеднакво да се развиваат. Важен е развојот на секоја наука. Без наука нема ништо. За жал, кај нас премалку се вложува, не само што премалку се вложува, туку скоро и да не се вложува во науката. И тука нешто ќе треба да се промени наитно доколку сакаме да одиме напред. Мирот е важен повеќе од било кога, посебно последно време гледаме зошто. И развојот е неопходен за да се оди напред. До нареден пат, поздрав!